Во текот на изминатото денонокие за непочитување на уредбата за носење на лична заштита евидентирани се 38 лица. Од нив 15 во Велес, 16 во Кавадарци и 7 во Неготино. За непочитување на забраната за движење за време на полицискиот час евидентирани се 2 лица во Велес. Против овие лица ќе следуваат соодветни мерки, известија службите на СВР Велес.